Министерката за култура се обраќа на погрешна адреса, одговори на прозивките охридскиот градоначалник Кирил Пецаков, кој беше повикан повторно да ги разгледа активностите поврзани со изградба на хотел на Охридското крајбрежје во Лагадин, да постапи по препораките на Националната комисија за УНЕСКО и да ја преиспита целата постапка. Пецаков пак вели, иако од 2016 година досега Општина Охрид, во 10 наврати го поништува одобрението за градба, по основ на ненавремено известување за отпочнување со градежните активности. Сега нема можност за никаква интервенција затоа што Министерството за транспорт и врски донесе мериторна одлука и го поништи решението на градоначалникот од 2022 година. Со тоа, Општината веќе нема право да одлучува, вели Охридскиот градоначалник. Истото решение, против кое е покренато, УПБР 23852 во Лушево 2017 година, каде што е прогласено како ништавно, односно одобренијата се извинувам кое што е издадено во 2016 година, сега стапува на сила. Како да постапи Општина Охрид кога веќе сето ова дадено стои? Јас не разбирам зошто е повикот по мене, наместо на тие состаноци кои што ги држиме заедно со министрите, присутни били и од животна средина, и од култура, и од транспорт, да се доведиме во ситуација да дозволат после 10 решенија да дадат мериторно и правосилно. Но министерот за транспорт и врски Благој Бочварски вели дека со последната пресуда на Управниот суд, каде инвеститорот на хотелот во Лагадин поведе спор, Министерството за транспорт беше задолжено да одлучи мериторно, а градоначалникот Кирил Пецаков, иако имал можност да најде друг основ да го поништи одобрението за градба, тоа не го направил. Во истата пресуда, Управниот суд, како највисок орган, го задолжува Министерството за транспорт и врски да постапи мериторно и дава можност на Општина Охрид да ја прегледа повторно постапката за издавање на одобрение за градење и доколку има друг основ да го огласи за ништовно одобрението за градење по друг основ, не по овој кој што е огласен уште од 2017 година. И овде јасно се гледа незаинтересираноста на Општината да го разработи детално целиот предмет, да додаде дополнителни аргументи за поништувањето на одобрението. Бочварски рече дека нема да дозволи тој и Министерството за транспорт да бидат алиби за погрешните одлуки на Општина Охрид. Го повика градоначалникот Пецаков повторно да го отвори предметот, да ја разгледа можноста за нов основ за поништување на одобрението за градба и му понуди помош доколку му е потребна.